Добар ден, почитувани слушатели од студиото на Македонската радио програма 3 пати Z на Бранова должина 92,3 FM мегахерци. Денес со вас ќе бидам јас Ицо Најдовски Перин, а ќе водам во следните 60 на минути. Вие ќе слушате интервју, вториот дел од интервјуто со амбасадорот Христо Никовски, а на почетокот јас би сакал да кажам збор два околу изјавата на европратеничката или комесарката Марта Кос од Словенија, со која нејзина изјава дома во Република Македонија не пониже, не срамне со земјата. Толкаво понижување, вакво понижување досега сметам дека не сме доживеале и особено не под окупациите и така натаму за што ќе стани збор. Но сакам да слушниме што рече таја со што не спореди. Е најдобра гаранција за заштита на идентитетот. Кос го разбира како гастрономија. Like pogača, taoče grabče, pinžur или понети пипети. За мене мојот идентитет не е само прекрасната македонска кујна, туку и Гоце Делчев, и Шапкарев, и Миладинов. Премиерот чинам дека му одговоре соодветно на Марта Кос. Вакво понижување, почитувани слушатели, еве јас веќе остарев 65 години, не сум доживеал дека идентитетот на народите или на нациите била кујната. Ако е така, тогаш италијанскиот идентитет можеме да го наречеме пица идентитет. Пица идентитет на италијанците. Марта Кос интересно не го спомна ајварот, што ајварот е на вистина македонски национален продукт, но тие знаете дека ни го украдија името ајвар. Ајвар е во Словенија, во Македонија е ајвер. Ајвер. Така е регистриран во меѓународните институции. Но да се вратиме назад со еврокомесарката Марта Кос. Такви како незе доаѓаја и во минатото и бевме навистина вреѓани, до коска бевме навредувани, понижувани, деградирани и никој не се исправе да се спротистави на таквото нешто. И што е најважно, во изминатите 35 години, полека, меѓутоа многу сигурно, го губиме идентитетот како македонци, го губиме идентитетот на македонскиот јазик, а исто така се губи и културата, традициите и обичаите, бидејќи со Преспанскиот договор ги отстапивме историјата на македонците во Егејска Македонија, ги отстапивме на Грција и сега, например, имаме двајца браќа, едниот да е во Република Македонија, што има такви многу примери, другиот да е во Лерин, во Грција, во Егејска Македонија. Спрема договорот од Преспа, тие не се во роднинска врска. Тие од другата страна во Егејска Македонија се грци по род. Ние од оваа страна сме нешто сосема нова измислена некоја нација. Таа нација што ја измислена ја потврдуваат и бугарите и со бугарскиот договор 2017 година и потоа со анексот на Франција и вториот протокол кој го потпиша Бујар Османи. Идентитетот на македонскиот народ, на нас македонците, е во мощна или крајно критична состојба, затоа што и извештајот кој се припрема сега во Европската Унија, кој ќе се гласа деновиве,
македонскиот идентитет е наречен модерен идентитет. Модерен. Македонскиот јазик е наречен модерен или современ, ајде да кажеме современ македонски идентитет, современ македонски јазик. Па каде го има тоа нешто? Каде го има? И зошто толку сме тргнале како, не знам како што, не сакам да се изразувам. Нас не бил само единствениот пат, единствениот излез, единствениот успех на Македонија не била Европската Унија. Европската Унија со сите сили, преку сите своји комесари, преку сите своји европратеници и оние што се на повисоки места, тие немаат намера да отстапат, да ја примат Република Македонија во Европската Унија, додека не го избришат идентитетот на македонскиот народ, додека ние не се сведиме на едно племе, додека ние не дојдеме до едно смачкано племе, кое се појавило некаде после 46-7 година и ни се формирале македонски, ни се формирал јазикот, па ни се формирала културата, традициите, обичаите и така натаму. Нема многу да должам, страм ми е, навистина, и понижен сум, деградиран сум, сметам и чувствувам дека и сите македонци кои се во иселеништвото се деградирани до нема и каде, и го имаат истото чувство како што го имам и јас, дека македонскиот народ не е расолница, македонскиот народ дека не се полнети пиперки, македонскиот народ не е тавче гравче, македонскиот народ не е погача, не е тесто македонскиот народ, ние ќе го месиме како што сакаме. Од тоа тесто од македонски народ ќе вадиме што било, што ќе ни текни, што ќе им текни на соседите и на големите бюрократи во Европа. И на крајот, што најмногу ме чуди и што најмногу се лутам, ме нервира, и одма се вклучија македонските медиуми, одма се најдоја така наречени експерти, така наречени аналитичари, така наречени тиквари, не така наречени тиквари, туку тиквари, токму тиквари, кои застанаа во одбрана на Марта Кос. И што повеќе требаше да кажи Марта Кос да се оквалификува нејзината изјава како понижувачка, деградирачка и дури требаше Марта Кос да се протера од Република Македонија. А не, еве ќе ви пуштам изјави на двајца аналитичари, на двајца тиквари, кои што велат. И не се само тие, почитувани слушатели, и вие кои ме следите на Фејсбукот. И не се само тие. И вчера ги прегледував сите македонски медиуми со ред. Многу малку се коректни, како Александар Видиновски, што е од Канал 5 од Самовистина, кој детето на вистина од срце се бори за македонскиот идентитет, за Македонија. И сите прашања кои ги поставува на место во одбрана на македонскиот идентитет на Македонија и така натаму. Еве да слушниме, да се уверите. Мислам дека сепак се работи за гаф и дека немаше лоша интенција еврокомесарката, иако по мене не е прв пат да достане смотрени изјави. Она со кој веројатно незините политички советници и самата не се запознала е сензитивноста на ова прашање кај нас. Моментот е исклучително невралгичен во односите со Бугарија. Да беше кажано во некој друг контекст, во некој друго време, во некој друг амбиент, веројатно немаше ништо од ова да биде толку проблем. Ова изјава е на некој си Ненад Марковиќ, не знам што е, дали е јазичар, дали е каков научник е, меѓутоа ова е негова изјава дека не било намерно. Па не може бе човече Ненад Марковиќ, не може да дојде Марта Кос во Република Македонија со напишан текст, ако тој текст не е
проверен од фон дер Лајн, ако не е проверен од европските моќници и ако не ти е напишан тој текст, а ти само да го кажеш во Република Македонија, да не изнавредиш до крај, како што манипулиравте со името, како што манипулиравте со здравство, бесплатно здравство ќе сме имале во Европската Унија, НАТО ќе не брани, Европската Унија ќе не рани, па и така натаму. До тој степен понижување и од друга страна се појават вакви лигуши, еве го и ова другото води некаква радиопрограма во Македонија и го земаат за експерт, лигуш. Не мислам дека Марта Кос сакала нас да не навреди. Но едноставно тоа е нивото и тој е светогледот. Од друга страна, како и бил тој светогледот на Марта Кос да нас да не наречи идентитетот македонски дека е полнети пиперки, дека е турлитава, дека е зелка сторена, дека е погача, дека не знам што е, како Марта Кос не се сети на светите Кирил и Методија, како не се сети на светите Климент и Наум Охридски. Впрочем, туда е Свети Наум, честито да ни е празникот и за многу години да ни е. Свети Наум, ете го, таму е закопан, погребан е во Охрид. Тие се средновековни македонци, кои ширеле православната вера, христијанската вера. Како не и текна за браќата Миладиновци, како не и текна за Григор Прличев, како не и текна за Гоце Делчев, Зелинденското востание, Карпошовото востание, Македонското востание 1878, Разловечкото 1876, како не и текна за македонците во Егејскиот дел на Македонија дека се поробени, како не ми текна дека македонците во Пиринска Македонија треба да добијат човекови права, како што сакаат да ги пикнат бугарите во уставот на Република Македонија. И пак ќе се најдат лигуши, кои ќе застанат во одбрана на нешто што не се брани. Ова е катастрофа. Катастрофа е од нас македонците. Катастрофа е до кој степен сме разнебитени, разединети, за не знам, не можам кои зборови да ги употребам. Може би индивидуалци нема се сложите со мене. Меѓутоа, нашиот колективен менталитет веќе е нападнат, оштетен е. Имаме една огромна бројка на македонци од Република Македонија кои се чувствуваат дека се европјани, кои се чувствуваат дека се интернационалци, кои се чувствуваат дека се парижани, дека се од Лондон, лондончани, дека се ѓерманци, не знам дека што се. И се откажуваат од македонскиот идентитет, се откажуваат од македонската историја, се откажуваат од македонската култура, се откажуваат од македонското многу вековно, историско, многу илјадно име Македонија. Името Македонија не е географски поим, како што вие кажувате, лигуши едни. Името на Во таа Македонија живеат етнички македонци уште од времето на Александар Македонски, па понатаму преку апостол Павле, преку Јустинијан I, понатаму преку светите Кирил и Методија, па Свети Наум и Свети Климент Охридски, па Григор Прличев, па Миладиновци, па Гоце Делчев, Јане Сандански и многу други, па Ченто, па Кузман Јосифовски Питу и не знам кои тие. Сите ние имаме фамилии и родители, и баби, и дедовци кои се наназад некаде по 120 години, 130 години, што ни кажувале дека постојат македонците, постои македонскиот идентитет и покрај фактот што сите се обидувале да не бришат, да не покоруваат и срби, и бугари, и грци, и албанци, најмногу Франција, Британија, Германија и Австро-Унгарија и Италија е тука. Јас тука ќе завршам, почитувани слушатели, бидејќи не сакам многу да должам, но да ни го сведат идентитетот
на полнети пиперки и на расолница и на зелка скапана, тоа нема оправдување. Не е Марта Кос дојдена од улица. Не е Марта Кос неписмена. Не земаат тие луѓе таму во Европската Унија, па и комесари да бидат што не знаат што прават. И ако не знаат, знам дека им е напишано. Ќе им го напишат тоа, ќе го срочат тоа, тие ќе дојдат, само ќе ни кажат, ќе ни прочитаат и ќе не навредат, ние опашката в газ и ќе си заминиме од каде што се тие. Тие пак ќе си одат, ќе се вратат назад со плати големи, со корупции, со сите тие работи, а македонскиот народ ќе остани по нивјето, по некоја фабриче што има, ќе работи на оваа температура 40-45 степени Целзиусови. Толку од мене, почитувани.